Бугарската православна црква ќе го прифати својот свет долг и ќе посредува и ќе ја застапува Македонската православна црква пред останатите цркви, преземајќи се што е неопходно за утврдување на канонскиот статус на МПЦ, стои во соопштението на Светиот синод од заседанието во Софија. Светиот синод на БПЦ одлучи да формира синодска архиерерска комисија за преговори со МПЦ и останатите помесни православни цркви. Во Собранието денеска започна расправата за предлог буџетот за 2018 година. Предложениот буџет е на дневен ред во матичната комисија за финансирање. Министерот за финансии Драган Тевдовски во образложението рече дека во предлог буџетот за 2018 се предвидени повеќе средства за клучните столбови на општеството, како повисоки плати во армијата, здравството, образованието и детската грижа. По предложениот текст има поднесено вкупно 279 амандмани. Апелацијскиот суд ја одложи расправата по жалбата на премиерот Зоран Заев за предметот поткуп, бидејќи еден од судиите во Советот Африм Фидани минатата недела беше назначен за врховен судија, а сѐ уште не е избрана негова замена. Одбраната на Заев денеска требаше да ги презентира аргументите зошто снимката од ПИМ, кои што се најстрога тајна на едно обвинителство додека трае постапката, не може да се користи откако се најде на YouTube и беше пренесено во медиумите.